За денес е планирано свечено подпишување на меморандум за соработка на 6 јавни универзитети во нашата држава. Основната цел и поентата на меморандумот е да соработуваме помеѓу 6 јавни универзитети, особено во делот на активностите кои што престојат по конституирањето на новата влада, а тоа е подпишување на колективен договор за вработените во јавниот сектор. Освен тоа, кој што има примарна задача и примарна цел, тука влегуваат и некои други активности кои што планираме да ги остваруваме во наредниот период, а тоа е да се вмрежиме со други јавни универзитети од соседството, непосредното обкружување и пошироко во Европа, да соработуваме на полето на заеднички проекти, заедничка едукација, планирање на заеднички активности кои што значат заштита на правата, обврските и одговорностите на вработените во јавните универзитети, и овој меморандум е од отворен карактер, можат да пристапуваат и други јавни универзитети и приватни универзитети доколку го наоѓат својот интерес во рамките на нашето заедничко действување во насока на подобрување на правата на вработените во универзитетите. Секако прво и приоритетно прашање се платите, затоа беше и протестот, кој што нели заврши успешно. Меѓутоа, за нас е многу поважно да го подпишеме колективниот договор, бидејќи со него се уредуваат и доуредуваат права, кои што не се уредени со закон, а можат според начелото на in favorem laboratoris, тоа е начело на трудовото право, со колективен договор може да се утврдат поповолни права во однос на одредбите од законот за работни односи. Заеднички сите ние успеавме да направиме нешто што во претходните услови беше невозможно. Организирани преку овој меморандум ние ќе продолжиме да бидеме и да делуваме како еден синдикат. Значи, иако сме последни синдикати, 6 синдикати, ќе делуваме заеднички пред Министерството за образование, пред владата и пред, се разбира, Собранието на Македонија, кој е основач на сите јавни универзитети во нашата држава. Не само платите, условите за работа, методологијата на работа, вработувањето на нови лица, бидејќи се знае дека во јавните универзитети има недостиг од кадар, и се разбира заштитата на работничките права и унапредување на работничките права. Сепак универзитетите се тие кои раѓаат нова вредност. Ако ние не раѓаме нова вредност, тешко дека во оваа држава ќе има напред. Како синдикати на високото образование имавме одлична соработка меѓу себе и успеавме да ги донесевме законот за платите на државните универзитети во Собранието на Република Северна Македонија. Мислим дека овај ќе биде еден голем чекор за понатомошно соработување, бидејќи во идина сакаме да правиме една унија на синдикатите на овако високото образование или некој сојуз со посебен статут, нели? И мислим дека ќе бидеме посложни. Па не, уште многу одамно, уште пред 4 години, ја започнавме битката за подобрување на стандардот и правата на вработените на Университетот Свети Кирил и Методи. И уште тогаш се обидовме да дадеме поддршка, ги повикавме и останатите државни универзитети, меѓутоа на почетокот се уште имаше некоја недоверба, скепса дека би можело нешто да се промени, но после долгата борба од 3 години успеавме да подпишеме колективен договор, ги помогнавме нашите братски солидарни синдикати во поглед на нивното основање. Овој колективен договор служи како урнек и она што ние го подпишавме, го предвидовме, сега веќе важи и за нив со донесувањето на измените на законот за високо образование. Ова е еден историски момент за сите нас, особено за државните јавни универзитети, затоа што никогаш во историјата досега не бил подпишен колективен договор. Она што понатаму ќе следи, секако со денешното подпишување на овој меморандум за соработка, е заеднички да се обидеме да го подобриме квалитетот на работа на вработените, се разбира да се подигне, веќе е подигнат стандардот со покачувањето на платите, но секако постојат и други права кои што се предвидени со колективните договори, кои што се надеваме и останатите државни универзитети ќе ги подпишат по завршувањето на испитите. Секако ова покачување на платите значи една обврска за сите нас вработени во државните универзитети, повеќе да работиме, да се трудиме да го зголемиме квалитетот, а се во интерес на нашите студенти, во интерес на нашата држава.